Според прогнозите на банката, три години со ред, Македонија ќе има најнизок раст во однос на земјите од регионот. Јавниот долг незначително ќе се намали. Од Светска банка се загрижени за кредитите што земјата ги зема од Унгарија и како тие ќе влијаат врз јавниот долг и дефицитот. Оваа година според Светска банка, Македонија ќе заврши со раст од само 1,8% наместо проектираните 2,5% на пролет. Намалувањето се должи бидејќи нема реализација на коридорите 8 и 10D, но проблеми има и во енергетиката. Предвидувањата на Светска банка се дека инфлацијата во периодот кој следи ќе се намалува и во 2026 година ќе биде 2%. Светската банка предвидува дека заедничкиот економски раст на Албанија, Босна и Херцеговина, Косово, Црна Гора, Македонија и Србија во 2025 година ќе достигне 3,7%, што е за 0,2% поени повеќе од предвидувањата дадени во пролетното издание на извештајот. Растот во 2024 година се очекува да достигне 3,3%, што представува зголемување за 0,1% поен од предходните проекции. Со најголем економски раст ќе бидат Србија и Косово, пошто следи Црна Гора, Албанија па Босна и Херцеговина.